Ова ни е инстантно спремање и заминување, затоа што ќе одиме на едно место кај што ќе се возиме со брод. Точката кај што треба да се качиме во автобусот е да Museum of the Future. Оттаму се качваме и три станици после тоа слегуваме. Ја фаќам последната тура затоа што веќе е 3 сатот скоро. Последната е во 3. Се возиме таму. Мислам дека ќе биде интересно. Таков тип на шетање до сега немаме направено. И сега треба да видиме кој автобус, кој лифт ќе дојде. Туку што стигнавме на местото кај што треба да дојде автобусот и пред нас го гледаме музеот, колку убо личи. Видете го. Искрено личи преубо, интересна форма има. Сега не знаеме кај треба точно да стигне нашиот автобус, но би требало во секој момент тука негде да се појави. Еве и дури чекаме и спот се снима, а нашиот автобус уште го нема. Rappers in Dubai. Snoop Dogg. Зелката има кошули 300, секоја бела, секоја чиста. Hello. Good afternoon. Изјадовме вода, оти ова не се издржува. Еве како изгледа нашата клима. Клима Pro Max. Човек рисуна за да го фатиме бродот, затоа што каснеше, имаше многу гужва. Дали ќе успееме до бродот да стигнеме? Окей. Thank you. Bye bye. Човекот ни заврши работа за да одиме. Најверојатно сме само ние. Сега треба скалата да ја наместат само. Ова е стариот дел од градот и личи баш убаво. Да, сега ми се чека по појава да има. Ова ќе биде уба тура за возење. Сега влегуваме внатре. Hello. Good afternoon. Од целиот брод се возиме само ние. И внатре е ладно, преладно. Така што продолжиме максимално да уживаме. Се одлучуваме да јадиме сладолед, само треба да ни покаже какви има. Затоа што на сликата има едни, а во живо се вајда други сладоледи. Па истата фирма се, само дали не знам. Да, да, ама не се вкусовите што се тука покажани. Your safety is our number one priority. Еве го сладоледчето, личи убаво, ама не ни даде лајч. Треба ни даде лајч. А може има и внатре, не знам. Турата трае веќе скоро сат се возиме, човек. И сме сами во бродот. После ова планираме да се прошетаме во тој стар град. Симона сака некои сувенири да си купи и добив молба да се ценка. Јас ја прифатив таа молба и тоа ќе го направиме. Сега док се возиме во цело време во позадина имаше како на звучник некоја жена снимено видео кај што објаснува за возењето за Дубаи, за таквите работи. И кажуваше дека тука ценкањето е нормална работа. Ова место е за мене. Сега заминавме од бродот, луѓето беа супер. Бев до ВЦ и во ВЦ, човек, размислував дека кај нас за туризам и луѓето се препотентни. Човек, овде келнер да ти дојде, човек, ќе ти се смеи, ќе ти прави нешто муабет. Ме сваќаш, и да немате никаква посебна интеракција, ќе ти се насмее. Кај нас, човек, келнер ќе ти дојде со книџето и ќе се замени. Да. А овде туристи имат колку сакат. Да. А кај нас и тоа што иде, не го цениме доволно, колку што би требало да го цениме. И после ќе се жалат нема работа или нема туристи. Сега тука стигнавме, имаме некои магнети. Сега таман ќе излегувавме и како сегде, ни вика, нема да земете сувенир, па да се ајде влезете, има и некои други работи. Да сум искрен, имаме работи. Е, ваков ранец ти треба. Еј, многу ми се допаѓа. Овие кончиња да се многу јаки, не знам што е поентата, ама сегде ги имат. Човек, ова конј ли е, бе? Не бе конј, слон. Еве ламбата, бе, на Аладин. Oh my goodness. Се отвара. Многу е убаво. Прејако. Иде. Цело време размислуваме дали ни треба нешто вакво, за да не лади попат. Оти е неподносливо. Првите денови велевме бе жешко, ама не се потушно. Сега, човек, умирам од потење. Се вртиш, се вртиш. Го гледаш на тепихче, шерифот. Сега човекот ни даде парфем да влеземе да видиме. Ама му рековме дека нема земеме. Рековме дека нема да потпаднеме. И нешто рече за добра среќа, нешто. Океј. Ајде да видиме. We have a lot of perfumes. Maybe you like it, my promotion. Because the best seller for me for ladies. This color in this one. Also, because this new shop, if you buy it one, you have a chance for one gift and 50% discount. Wait, okay. What for natural life? What's your perfume? Like, sweet or strong? We are good, we are good. We have a lot. We have a lot. Thank you. Thank you so much. Bye bye. Bye. Спасивме. Леле, човек. Гле, тој ни продаде пет, за истата цена овој ни нудеше шест. Да. Иако тие таму мирисеа поубаво. Тие таму првите поубаво мирисеа. Овие ми се допаѓаат, ама овој доле. Аха. Овој горе ко лебди, вака не ова. Да. Човекот вика дека нашата држава е многу убава, се. Луѓето се убави. Да. А јас мислам дека не ни знае кај е. Македонија многу супер држава, многу. Дури со тој тон. А не може појма. Macedonia. Macedonia? Yes. You are vlogger? Yes. Hi. Hello, hi for your viewer. How are Hello. you? Ајде да видиме шо има. Има некој интересен? You speak French? Па еве. No, we speak English and Macedonian. Macedonian. It's Yes. similar like the French, your language, I think. Like Russian. Like Russian or Yeah. like that. Убави работи. You come here. Аха, окей. Look at me, look at me. Аха, окей. Please. What's your name? Boban. Boban, nice to meet you, Boban. I will make you Arabic. Okay? Yeah, Boban, yeah? Кој знае како личи. Како Араб. Како личи. Ајде. Boban Arabic. Бобан Арабик Бошевски. Чекај да се видиме како изгледа. Многу си јак. Немој мантија ќе ми даде, немој мантија да ми I have a Bobanina specialty. What's А, your name? Бобанија. Bobania? Бобанија, she is Бобанија. She is Bobania. I will show you something for you. Ајде, ново име му дадоа на Симона. He's your boyfriend? Boban. Yeah. Boban Bobania, yeah? Yes. You're lucky man, by the way. Абе се, значи, за да ти продат нешто, се ги ти речат. Јас мислам на Бобанија. Да. Еве како изгледам. Човек кој ќе види дека нема да земиме, ќе не ја отепа. Бобанија here. Bobania. Абе, шо не ќе најдеш, човек? Yeah. Ајде, оди, види се. Со чалмата. Како со шал, баба шо. And what about for you some Arabic dress on? No, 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 we are good. Take it for Abu Dhabi malls, you know? No, we are going home. Еве двајцата како личиме. Знаеш како ќе се извадиме? Со тоа што ќе му речеме дека веќе имаме. And this is, by the way, Arabian cloth, you know, for women. It's called abaya. With belt and with abaya, it's include everything. Yeah. We already have that, so. And by the way, if you need this kind of thing, this is Kashmir, you know. I have a lot of different color, different design. You can see here. This is with sparkle, okay? So the down one is without sparkle, and we have different color, different design. Take it for your family if you like some shop. This is, by the way, Kashmir. You can see it's really good material. Yeah. It's called Kashmir. Kashmir. I have different color, different design in this. And I will give you very special price with this. And what about some Arabian tea? You like it? This kind of tea. Like slimming tea, night tea, different smell. This one? This is Interesting. Arabian tea. And I have health benefit tea also. Чек, не можеме сега чај, знаеш како, ако нешто не може, нешто друго мора да можеш. Океј, одиме? And I have chichi papa also, that's chichi papa. You know this? Papa. No. No. That's more special. Smell it. Ooh. Come. Strong one. Овие, ама. Овие? Чекај да видиме. Чекај само да зулибаме. How much is this? This one usually we selling for each is 10 dirham. 10 dirham for one, like one, two, three, four, five, six. It's coming 60 dirham, but I will give you for you my best price, 40 dirham for all of this. 40? Best price. What about this? This one I will give you for you 30 dirham. No problem, I will take it. 30. Yes. For four piece, 30. Колку е тоа? 30 вика. Ама колку е? Тоа ти е Да, ќе пресметам. 6 евра. That's really good price, you know. Чекај, се почнавме. Како да бендис? Мисли, да. You said 30, right? Yes. What happened? Can we get it for like 20? You know, bro, I would like to say something. We selling, I told you, for each, we selling for one piece, 10 dirham. But I give you discount because you are student, yeah? Yeah. That's why I give you good price. Like 10 dirham, this is our fixed price for 40, for four pieces. You will pay by cash card. We have 20 in cash. 20 dirham is down there, my cost, my body. Come on, keep it good, a big heart, and then say, yalla. Give it, come on. We'll see, we'll see. You will see about 10 dirham. Yeah. Okay, give me 25 and then. Okay, let's make. Ама, Бобан. А. Па немам кеш 20 дирхам. Колку имаш? Само стотки. Дај да видиме, рече 25, ајде го земаме. Е, па добро де? Ако се ценкаш, ќе се исценкаш. 50, 60, 70, 75. Okay. Happy? Yes. Thank Amazing. you. Thank you. Bye. Bye bye. Се исценкавме за, прво велеше 40 дека е цената, дека ќе ни даде за 30, јас му реков 20 и се најдовме на 25. Вика за 10. Демек не се многу 10, вика. Во суштина 10 се околу 2 евра, 2 и нешто. А 5 се околу 1 евро. Ама поентата е да се исценкаш што можеш појќе. Значи тој да е 1 денар, тој е 1 денар. Сега бевме на друго место, си мора да земе некои други работи. Опасно исто беше ценкањето. Значи прво сакавме да земеме чоколади Магнет. После во меѓувреме прашавме за многу работи, не прашавме конкретно за тоа што го сакаме, туку за повеќе работи. И сега на излегување од таму, после ќе ви кажам што се случи внатре, на излегување од таму човек не застана, пак ни дава парфеми. И парфеми, no, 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 we are good. Значи му викаме дека не ни треба, дека се е во ред, дека нема потреба. Where are you from? Му кажам од Македонија. Oh, my brother lives there. Значи за парфем да ни продаде, брат му Македонија го гледа да живее. На крајот, за цена од еден производ, што го кажа на почеток цената, испадна на крајот да земе три за таа цена. Јас некогаш му кажувам некои поапсурдни цени, за да можеме да се најдеме негде кај што треба да се најдеме. Треба уште малце поупорни да сме. Упорни сме, пробваме, ама можеме уште повеќе. Повторно сме назад сега, тука стигнавме со метрото, воз, не знам тоа уште како го викат, секој го вика различно. Нешто специјално купваме, што ќе ви кажам после и ќе видите за што станува збор. Тука се крие тоа што го зедовме. Односно не е толку голем, ова е дел од нештото. Ова е подарокот што го добив, а тука се крие вистинското нешто. Не знам дали да ви го покажам во ова видео или во следното видео, затоа што е голема работа, уба работа. Ти што мислиш? Јас мислам во. Во ова. Најверојатно ќе ви го покажеме во следното видео. Што туку се вративме дома. Симона ќе го јади овој сендвич, затоа што цел ден од сабајле немала ништо јадено. Мене ме држи јадењето уште од доручекот. Денес сум на saving mode. Исто така си го купе и ова белегзивче, што е многу убаво. Ова второто. Искрено е многу убаво. Аплауз за тебе. Слеј. Комшиите, човек, го туркат зидот, ќе влезат кај нас. Комшиите, човек, стануваат ко навечер и преку ноќта живеат. Да. Децата од 3 сатот пеат си, уживаат. Пред некоја вечер во 2 сатот лупаја. Вчера. Детето пишти нешто, збора, вика. Кој знае шо прат. Време да го јадеш сега сендвич. Едва и чекам. Мораше да снимам за влогот за да почне да го јади. Да. Сакам да ми го снима сендвичот. Јас нема да ви покажам колку сум израдван за ова нешто. А не треба кај што јадиш да снимаме. ASMR џвакање сендвич. Ама знаеш ли шо има унатре? Шо има? Има се. Шо? Има и хани мустард дули. Дули. Сакаш да кажеш дека ќе треба пола да го изедам јас? Не. Јас сум толку гладна шо Не прифаќам да ми кажеш дека сакаш да јадеш. Оти јас кога ти прашувам да јадеш, ти на, ми се јаде. Ако ќе има јадење, прв си. Че да извадиме патлиџан. Тоа е домат, иначе. Патлиџан. Добро, Како срце, ги добро. брцна рачињата. Добро, бе, срце, ајде. Па рече да го снимаме сендвич, ајде да Ама го снимаме. снимивме сендвичот, сега моето јадење. Сега процесот. операција праја, во операциона сала е сендвич. Сега треба да го каснам јас, ајде дај. Шостор е домат, човек, кој е како парче салама сечен. Јас денес си потрошив парите на ова нешто што уште не ви го имам покажано, така што сега ќе јадам вода и домати. Тоа што ќе ми дат. Е, фала ти. И тој еден, Тоа што го имаш, ќе го нема. И тој еден домат ми плесна на нога. Чекај, уште еден. И тука ќе го ставиме на ногата му е шлапосан. Сега имаш хани мусташ. Дај да го јадам сега, тоа е. Се зафркавам. We don't have something here. Thank you, thank No, you. no. Thank you, ma'am. You can take this. Thank you so much. It's so beautiful. Thank you. Yeah, can you give me feedback on how our cleaning and everything? Yeah, of course. Of course. Wait, I need to take this? No, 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 no. No problem, sir. Aha. You give me feedback on there and then Аха, yes, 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 no problem. Ела седни. Сака да направи слика. Преубо изгледа. Стварно се потрудија и не очекувавме до толку да го прават. Tomorrow you are staying our hotel, then we'll make something very special when you go outside. That time we are making. Okay. Because you are inside the room and we don't have also time. That's why Okay, it's we are okay. making It's only little perfect. bit, little bit. It's great, it's great. Ние седевме внатре и некој ни тропа на вратата, е веќе касно, околу 10:30, и кажа дека станува збор за собата, дека сакат да исчистат, дека малце каснат. И јас му велам, добро, ако сакате можеме да излеземе од собата, не е проблем. Не, не, вика, седете, ние ќе си завршиме работа, нема ништо тука проблем. И ја наместија се собата и после вика дали сакаме некој изненадување или нешто ни рекоа. Нешто да ни направат. Дали Да. сакам? И ние, добро, нема проблем, може. И гледаме дека со крпи нешто прати, знаевме дека ќе биде нешто такво. Ама ние не очекувавме до толку нешто да направат. Јас мислев само нешто ќе направат, срценци или нешто, дека не видеа заедно или... Сега уште еднаш ќе ви покажам шо се ни наместија. Валјда тие планираа да го направат дур не сме тука. Да. Ама сега дека сме тука, го направија пред нас. Ама сепак стварно се потрудија, значи, да изгледа убо и супер, мене ми се бендисва. Сега е време да правиме анбоксинг, затоа што ви кажав преге, а што не ви покажав шо е. Станува збор за мојот нов телефон. Еве го како изгледа. Сега ќе го отвориме, иначе е iPhone 16 Pro Max. Одвај чекам да го видам како изгледа. Мислам дека е супер што ќе користам нов телефон. Претходниот што го имав беше iPhone 11 Pro, така што е големо надградување на претходниот телефон што го имав. Камерата е многу поуба, екранот е поголем. Претходно сакав помали екранчиња, сега повеќе некако ми се допаѓа голем екран за, не знам, за пишење, батерија повеќе ќе држи, иако и 11 Pro многу батерија ми држеше, но сега е време за нешто поново. Сега ќе го одлепиме ова. Ќе ја видите и за каква боја станува збор, бојата е многу уба. Можев да бирам меѓу црна, бела и титаниум. И јас одбрав титаниум. Дали сме спремни? Воу. Вау! Предобро изгледа. Бојата е многу добра. Добивме и кабелче, а кабелчето е сега како плетено, не е како порано што беше како гумено, да речем. Satisfying moment. Ајде, satisfying moment. Воу. Преубав е. Да го споредиме со претходниот што го имав. Ќе ја споредиме големината, еве како изгледа стариот, еве како изгледа новиот. Дека станува збор за навистина поголем телефон. И овој ми се чини најголемиот iPhone што го има досега направено во однос на екранот. Еве од задната страна како изгледа. Камерата е многу поголема. И многу побе видеа ќе се прават. Секое видео наредно што ќе го снимаме ќе биде со овој телефон. Пред да го уклучиме да го видиме и ова, многу сакам да го видам кабелчето. Веќе USB-C, не е повеќе Lightning. Сега нема да бидеш повеќе фер. Сега неќам да се дружам со тебе. Зашто? Дека повеќе не се возам во Пунто и дека не одам на одмор во Дека не користиш кабел ко мојот. Да. И дека не знам кај е Паралија. Да. Ете. Ај некој нека објасни на тие што не знаат Паралија кај е, ве молам. Не знам дали секој ќе го сфати мајтапа што го правам, ама се надевам дека ќе има некој што ќе го сфати. И одстрана не е веќе ваков тип на копче, туку е со кликање, можеш да направиш различни модои, шо да ти врши, каква функција да има. И дополнително го има ова за камерата, што е исто многу јако. Значи, за телефонот све и свашта имам гледано, пред да си го купам, јас и општо гледам за телефони, така што знам скоро секој детал за телефонот. Камерата ќе биде многу добра. Ајде сега да го уклучам. Стварно не си фер се. А ти? Оти човек, сега јас ќе покористам друг кабел, ти никогаш нема да го носиш кабелот што може би мене ќе ми притреба. А ти бе да не го носам. Па сега тебе веќе нема да ти треба. Па добро, ми имам и други iPhone што и користам. Нели повеќе телефони користам. Те тешам сега. И друга работа, ни дадоа гратис неколку работи, не знам колку се квалитетни, ама сепак се интересни. Има Bluetooth звучник, некои бежични слушалки, има вакво што прави телефонот да можеш да си го ставаш, на пример, на маса. Ете, може тоа да го видиме на брзина. Тоа ќе ми го дадеш. Го креваш вака и можеш да си го поставиш како сакаш. На пример, можеш вака. Ова за TikTok снимање. Ау, да не се креви нагоре. У, да. Не те снимам повеќе. Оти? Оти немаш вакво? Да. И внатре исто така го добивме и овој адаптер. Ова ќе ми брка работа. И тоа ова е за стандардот што е тука. Така што нема да треба да ги правам моите трикови за да си ги полниме работите. Сега е, мислам, вистинско време да го снимиме телефонот. Ајде го уклучуваме. И сега најверојатно ќе пише hello. Сега сме во големо исчекување. Ете го. Видете колку е добар. Мене стварно многу ми се допаѓа. Во оваа прилика сакам да кажам да ме заследите на Instagram, ib.production. Таму објавуваме историња, кај сме во моментот, што правиме, некои работи порано таму ги објавувам пред да излезе видеото, затоа што ни треба време да го завршиме видеото. Презадоволен сум со телефонот, очекувам да биде супер. Бапнете лајк на видеото да собериме, да пробаме 1000 лајкови. Дали ќе успееме, стварно треба да пробаме. Стиснете subscribe, уклучете го ѕвончето, пишете коментар кој дел од видеото најмногу ви се бендиса. Затоа што имавме доста активности, се возевме на брод, бевме кај тие што сакаат да ти продат се и сешто, значи да те направат арап. Зедовме нов телефон, снимавме како собата ни ја декорираја, така што овој влог имаше многу активности. Пишете кој дел најмногу ви се бендиса. Ги читам коментарите редовно. Гледајте ги претходните епизоди, очекувајте ја следната епизода во наредните денови и се гледаме во наредното видео. Чао! И детето почна да рика во позадина. Мислам, не мора да плаче, ќе објавам и следно видео. Чао!